Ова е браната на Липково и ја посетуваме по втор пат. За разлика од првиот пат кога информиравме дека насекаде има отпадоци, сега местото го затекнавме исчистено. Рибарите кои се овде редовни велат дека местото е идеално за риболов, бидејќи водата е чиста, но би биле многу позадоволни ако редовно се одржува, затоа што само на тој начин може да се уреди и привлече поголем број посетители. Јас сум тука 10 години скоро. Стално идам и на горната брана. Иначе е многу убаво тука, чист воздух, чисто е. Чистат, ретко имама чистат. Секој си собира своето. После рибата, мислам после риболовот кој ќе се одиме се собираме тие што има шишиња отпадок и се продаваме во контингент. Мир сакаат ова. Се одржува со толку пари колку што има. Без пари никој не работи. Обштината работи колку што има можности, но проблемот е во тоа што владата не пушта финансиски средства. За време на југословенскиот режим имало специјален инженер кој секој ден доаѓал и ја посетувал браната, а сега никој не доаѓа да ја види. Еден ден може и да експлодира. Райони на Карадакот, Сивен. Браната на Липковското езеро е една од атракциите на регионот на Скопска Црна Гора. Ова место е природна убавина, но не е многу посетена, бидејќи е запуштено од институциите. Новиот министр за животна средина Садула Дураку потекнува од Липково и самиот знае дека депониите во овој регион се голем проблем за жителите. Тој до неодамна беше градоначалник на општина Липково. Сај паркетски сај депонијас. Он мен дај се депонија. Што се однесува до депонијата, мислам дека сите депонии во Република Македонија се диви депонии. Со програмите на Министерството за животна средина и на владата, предвидени се одредени рокови и ќе бидете дополнително информирани за динамиката на процесот. За чистотата на регионот покрај Липковското езеро се заинтересирани луѓето и од поширокиот регион, затоа што Куманово и околните села од ова вештачко езеро се снабдуваат со вода. Загадувањата на езерото и околината го гледаат како директен ризик по нивното здравје.